24-годишниот Стојанче Стефанов од Кочани по еден месец лекување во Воената медицинска болница во Белград им подлегна на повредите. Стефанов е 62-та жртва во пожарот во дискотеката Пулс во Кочани. Станува збор за пациент кој од првиот ден, согласно извршената првична тријажа од медицинските тимови, е веднаш упатен на лекување во ВМА во Белград и кој беше интубиран и во критична состојба во изминатиот месец. Станува збор за пациент со 27% зафатеност со изгореници и сериозни повреди од вдишување на чад. Во ВМА е опериран на 4 април и е поставен на ЕКМО апарат. Уште од самиот старт пациентот бил во критична состојба на механичка вентилација, за да, нели, повлошувањето на неговата состојба, 12 дена пациентот бил поставен на екстракорпорална мембранска оксигенација. Влошувањето настапува во раните сати, пациентот подлегнува на повредите некаде околу 11 часот денес. 11:15. Да, 11:15. Во моментов низ болниците во странство се лекуваат 45 повредени во пожарот во дискотеката Пулс, од нив двајца се во тешка состојба. Нивната состојба денеска е стабилна. Во странство се 45 моментално. Денеска доаѓа, во секој момент треба да пристигне од Солун еден пациент и ќе биде сместен во клиниката за пластична хирургија. На оваа клиника исто така болнички се лекува и една пациентка и неколку идат на преврски. Утре се очекува да дојде уште еден пациент од Ниш и ќе биде сместен во Стара градска болница. Во Стара градска се лекуваат двајца пациенти, но тие ќе бидат пуштени за викенд и повторно ќе бидат вратени во, и во Систина двајца, да. На 16 март во дискотеката Пулс загинаа 59 лица. Во текот на месецов битката ја загубија тројца тешко повредени пациенти кои се лекуваа во болниците во странство.